Почитувани со граѓани, Обштин комитет на ВМРО ДПМ на Делчево на 7 ноември разпиша јавен повик за доставување до нас на проблеми, предлози и барање на граѓаните на Обштина Делчево. Се со цел истите тие проблеми да влезат во буџетот на Обштина Делчево за 2020 година. До нас како Обштин комитет за краток период пристигнаа над 100 барања, предлози и проблеми на Обштина Делчево, кои што укажува за нетранспарентноста и затвореността на Обштина Делчево, за главонемоста, се со цел за решавање на истите. Ние како Обштински комитет сакаме да ви увериме дека во рамките на нашите надлежности и можности ќе пробаме преку нашата советничка група истите тие барања и проблеми да ги предложиме до градоначалникот на Обштина Делчево Горан Трајговски и до Советот на Обштина Делчево. Се со цел истите тие проблеми, предлози и барања на граѓаните да бидат разгледани на Совет на Обштина Делчево и да бидат вметнати во буџетот на Обштина Делчево за 2023 година. Ви благодарам.